Што ви е, бе, деца? Не викаа лузерите од чаршија. Никој не сакаше да седи со нас. И наставникот ништо не им кажа додека се смеа. Јас им реков да ве остават на мира. Вие сте попаметни од нив. Да не ви љубоморат. И појако се смеа. Абе, стварно не е фер. Цел клас беше против нас. Е, со вакви фризури никој нема да сака да седи со вас. Доста, Арџен, не е смешно. Ги булираат, а наставникот ништо не им вика на насилниците. Добро, шала на страна, знам како ви е. Деца, и мене ме закачаа во школа. Ме викаа Шишка Делукс. А еве ги сега, цел град се шиша кај мене. Сите што се поразлични ги закачаа. А всушност убавината е во разликите. Вашата приказна ќе има одличен пресврт. Само не паѓајте на провокации. И уште поважно, не враќајте со провокации. Само еден совет, не трошете енергија на омраза, деца, трошете на тоа да станете подобри. Јас мислам дека вие сте најзабавните фраери на чаршијата. Ама не викат лузери. Лузери, со тие оценки и шарм, па јас мислам дека ви љубоморат. Ете, ви реков, вие сте најоригинални. Само што во школа никој не сака да го признае тоа. И не заборавајте, во чаршијата никој никогаш не е сам. Тука сите сме фамилија. И ако некој уште еднаш ве нарече лузери, ќе му објаснам јас во мој стил. Mos u tërhiqni kur ju bëhet padrejtësi. Pikërisht në ato momente shihet kush e ka fuqinë e vërtetë.